фирмата што е под стечај не може да побарува долг, но со отварање, со решението за отварање на стечената постапка, се повикуваат должниците на стечајниот должник да ги исполнат своите обврски кои што ги имаат спрема должникот на стечајниот управник. Тоа значи дека со отварањето на стечајната постапка, со објавувањето на огласот, тогаш се повикуваат сите должници да ги исполнат своите намерувања кои ги имаат спрема фирмата која што оди под стечај.